Сонувам за нас, в срце сладок мир. За жените кои се борат за своето место во оваа професија, која без друго е обележена со несигурност. Можеби оваа постојано присутна несигурност ги прави театарџиите поспособни да ја преживеат оваа пандемија со мудрост и храброст. Нивната имагинација, како да самата се преведува и пренесува во овие нови околности, во овие инвентивни, забавни и трогателни начини на комуникација, благодарејќи на насоките кои интернетот претежно ни ги наметнува. Луѓето меѓусебно си раскажувале приказни откако постојат на планетата. Убавата култура на театарот ќе живее додека ние опстојуваме на неа. Креативниот нагон на писателите, дизајнерите, танчерите, музичарите и режисерите никогаш нема да биде потиснат, а во блиската иднина тој повторно ќе процвета со една нова енергија и нови разбирања на светот, кој сите ние го делиме. Едвај чекам. Авторка на македонската порака по повод Светскиот ден на театарот, Сузан Акбелке, актерка, Национална установа на турска драма, Скопје. Дали животот е сон? Дали сонот е живот? Зарем битисувањето на сцена не е сонување со очи широм отворени? Меѓу просторот кој магично се протега помеѓу актерот и публиката, сега и тука, пореално дури од самите себе си, а она што ја исполнува суштината на театарот. Зарем не звучи како љубовта која е интимна, бескрајна, безвремена, дадена само и само по своја волја, слободно? Само љубовта може да ја смени неговата душа и само вистинската љубов може да го смени светот, да го отргне волчиот замав од патот на алчноста и кукавичлукот кон оној на честа, охрабрен. Бертолт Брехт прашува: „Во мрачните времиња ќе има ли пеење?“ И одговара: „Да, ќе има пеење за мрачните времиња.“ Во далечната 1606 година, кога во Лондон, за време на големата чума, театрите биле повеќе затворени отколку отворени, Вилијам Шекспир во самоизолација ги создал двете култни драми, Кралот Лир и Макбет. Актерите ги напуштиле големите градови, додека претставите се изведувале на отворено во помалите места. Деновиве додека чувствуваме дека од секаде не демне невидливиот тиран, водени од палката на неговиот ритам, тој кој не присили да се прибереме не само во своите домови, туку пред се во себе си. За прв пат, после долго време, какафонија. Монолог. Толку тивок, а толку гласен, толку слободен, а заробен. Кризите секогаш се шанса за преобразба. Какви суштински промени ќе донесат последиците од пандемијата сѐ уште не знаеме. Но она што со сигурност го знаеме е дека светот во кој што човечката жед за консумирање го достигна врвот. Наспроти битисувањето и креирањето, човечката равнодушност кон сѐ околу него, општествената матрица која на сила втурнува политички чиновници кои уништуваат институции и цели генерации луѓе, актери, е неодржлив и дека промените се неминовни и нужни како на општествено, така и на социјално, економско, човечко и културолошко ниво. Кога сите дефиниции за театарот паѓаат во вода, за време на криза, предизвик и културна обврска на секој поединец, уметник, е да повикува на повисок степен на одговорност, иновативност, креативност и истражување на нови модели и форми на театарското битисување сега и во иднината. Денес, на Светскиот ден на театарот, во време на голема криза, кога во изобилие го имаме само времето, ве поканувам да сонуваме со очи широм отворени, да ја разбудиме креативноста преку која постоиме. На крајот, ве поздравувам со зборовите на бардот на македонската драма, Горан Стефановски: „Ќе зборуваме или ќе работиме?“ Горе Ангеловски, по повод Интернационалниот празник на театарот, 27.3.2003 година. Ако е театар, тој е вечно жив. Ако е театар, историја е и указ за болките, како тој е можеби држава или религија. Ако е театар, дух е мисла и вселена. Ако е театар, минато е сегашност и иднина. Ако е театар, тоа е наша, твоја должност во општеството. Како жител, како граѓанин, како човек, а не привилегија на поединецот. Ако е театар и е празник на човекот од планетата, нека ни е честа. Ако е театар и сѐ уште е жив, да воскликнеме: „Да живее театарот!“ Сега повелете на коктел. Да живее. Сонувам за нас, в срце сладок мир, чекор воздишка. Одното те љубам јас, во овој рајски шир, облак насмевка. Душа не прашува, солза не сокрива, срце што дарува љубов без крај. Стопи ме нежно ти, со твоите радости, песна, зборови. Заруми, зборувај ми, со глас што трепери, пеј ми стихови. Душа не прашува, солза не сокрива, срце што дарува.